Ватарот на селото Вејце во местноста Бушен Камен. Вчера пронајдени се 3 кубни метри букови дрва, подготвени за транспортирање, а откриена е локација на која предходно биле исечени повеќе дрвја. Нешто подоцна на млезот во Шипковица запрене трактор кој превезувал околу 4 метри кубни бука без жики, без потребни документи, а на кој се наоѓале 3 лица од ова село. Тројцата се приведени во секторот за внатрешни работи Тетово, додека дрвата и тракторот предадени му се на јавното предпријатие Македонски шуми. Во непосредна близина на местото каде е запрен тракторот, на 3 различни локации пронајдени се уште околу 15 метри кубни букови дрва, кои исто така се подигнати и ќе бидат транспортирани во предпријатието Македонски шуми. Во координација со јавен обвинител се превземаат активности за откривање на сторителите, а тројцата приведени ќе се соочат со соодветен поднесок. Предходно во саботата во Мерово биле пронајдени 42 метри кубни огревно дрво. Полицијата по предходно изготвен план дрвата ги пронашла на 3 различни локации во селото. Откриена била и локација од околу 10 хектари на која засега непознати сторители извршиле бесправна сеча на дрва. Од секторот за внатрешни работи Тетово пронашли 76 метри кубни дабови и 15 метри кубни букови дрва пред куќа на 41-годишен жител на Желино. Во дворот биле пронајдени и уште 70 метри дабови и 30 метри букови дрва. Пронајдените дрва немале соодветен жик, а осомничениот не ја поседувал потребната документација за нив. Тој е приведен и задржан за понатамошна постапка во СВР Тетово, а дрвата ќе бидат предадени на јавното предпријатие Лешница.